11-тата голема битка за живот ја води 63-годишната Марија Јованова од Блатец. Таа е во болничка постела, бидејќи пред три месеци над неа извршена сложена операција за отстранување на карцином. Сега последниот пат сум оперирана од канцер на бешика матка. Имам ставено ограден стома, а оперирана сум на 6 мај. Потоа бег во Штип на преврска, нешто и добив бактерии три. И сега уште сум во болница, а више сум три месеци, сега до 6-ти три месеци, до 4-ти ќе напунам три месеци како сум во болница. Само сум била шест дена во Блатец. Во пресрет на Илинден, празникот на кој во нејзиниот Блатец ќе се организира голема иселеничка средба, Марија е тажна што нема да биде таму, но е посилна од секогаш во вербата дека до година пак ќе биде главниот организатор. Сум тажна секој ден више, а за до година здравје ќе бидам. Огромната надеж дека овој пат ќе ја победи тешката болест кај Марија е присутна и сега, но таа освен за себе мисли и на другите. Имам 11 операции, ама веќе тоа не го замислувам дека е болест и за канцерот не го замислувам дека е тоа болест. Тоа само треба да имаш волја, борба и да си јак. Ти онколошки пациенти кои се болни и не онколошки, и други пациенти кои се болни, им пожелувам да бидат живи, здрави, среќни, да бидат позитивни, да не мислат дека ќе одат назад, ќе одат само напред, напред, напред. Јас сум со 11 операции поминала и уште сум силна. Марија досега била во многу болници и таа е пациент за кој се зборува. Поради ова, освен најблиските, нејзе на посета и доаѓаат и познати и непознати. Блиските се ми биле на посета, а нашата група што сме Хема Унко, а тие сме група што поделуваме на посиромашките перики, вие марамичите, била е амбасадорката Жанет Маркуш, Бисерка Спасовска, бабето, доктор Тереза, Ана Маријановичка, Милица Кузмановска. Марија Јованова се надева дека дома ќе замине за 10 до 15 дена, каде од Блатец, од за неа најубавото место на светот, ќе се бори за својот живот и ќе дава надеж и на сите други. Жената карпа, како што ја нарекуваат, нема да се предаде ниту овој пат, зашто веќе 10 пати покажала дека животот е посилен од сѐ.